Ние сме младински работници и секојдневно се соочуваме со проблемите на лицата со попреченост. Но како најголем проблем ние ја одбравме нивната мобилност. Односно, има многу лица со попреченост кои што живеат во одредени институции или специјални училишта. Затоа единствената шанса да излезат им сме ние. Здраво на сите, јас сум Елена Божиновска и сум дел од тимот на Нешто нетипично заедно со Ѕвезда Иванова и Лазе Димов. А како ние се запознавме? Всушност, јас и Ѕвезда сме младински работници во Центарот за младински активизам КРИК, додека пак Лазе беше наш учесник во програмите за лица со попреченост. Пред се, ја симнувате апликацијата на Play Store, ја одбирате опцијата корисник или волонтер. Што подразбира тоа? Доколку сте корисник, вие, значи, сте лице со попреченост или сте родител на кому му е потребна помош за неговото дете со попреченост. Доколку сте волонтер, вие сте младо лице кое сака да помогне и да го изнесе детето во одреден период надвор кога ќе закаже родителот. Добивме огромен број на позитивни критики од нашето општество, што навистина ни е драго. Потоа добивме огромна бројка на пријавени волонтери кои би сакале, нели, да учествуваат во целиот овој процес, а најпосле од се добивме и прекрасни критики од родителите на лицата со попреченост кои навистина беа презадоволни и ни посочија дека сме направиле навистина голема промена во нивниот живот. Доколку сакате да направите некаква промена во нашето општество, тоа може да го направите уште веднаш и уште денес. За крај, на сите млади, сите родители на лица со попреченост, на сите лица со попреченост и сите останати институции и оние кои не гледаат сега во моментот, би им препорачале да ја симнете апликацијата, бидејќи заедно сме повеќе, заедно сме посилни.